Пред да дадам краток осврт на проектот, дозволете ми да се заблагодарам и официјално на присуството овде на представниците од нашиот универзитет Гоце Делчев од Штип, партнерите од останатите универзитети, представниците од Националната агенција, универзитетите од нашата држава, како и на представниците на средните училишта, хотелиерите, медиумите. Драги гости, добре дојдовте. Најпрво ќе ја поканам Ана Михајлов, представник од Националната агенција, да се обрати на присутните. Добар ден на сите. Овде е малку полесно, не директно пред камера. Сакам да ви посакам добри деден на сите, значи на сите партнери и најнапред да се заблагодарам на координаторот на проектот, тоа е Универзитетот Гоце Делчев од Штип, кој што несебично овие повеќе од две години несебично соработуваше со Националната агенција, што имавме многу блиска соработка без разлика дека сме координатор нели на сите проекти од стратешките партнерства, морам да истакнам и да кажам дека ова е еден од подобрите проекти со кои што менаджирал, да кажам, и го финансирал Националната агенција. Затоа ни е многу драго. Исто така сакам да се заблагодарам на партнерите кои што се овдека присутни, партнерите од соседна Република Грција, партнерите од Хрватска и партнерите од Бугарија. Добре дојдовте уште еднаш и се надевам дека ќе имате успешно сами како изминатите средби, изминатата соработка со Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Сакам да напоменам исто така дека Националната агенција несебично стои секогаш за секаква соработка во делот на Erasmus Plus програмата за сите корисници, без разлика нели дали се работи за универзитет, училишта, невладина организација и така натака. Исто така би сакала да напоменам дека оваа година рокот за мобилност и заврши, кој што беше предходно во февруари, но рокот за стратешки партнерства е се уште отворен до 21 март, до 12 часот локално време. Сакам да ги потикнам сите корисници, исто така и вие како едно партнерство, да може би не во овој состав, може би во друг состав, или пак да го продолжите овој прекрасен проект кој што на вистина мислам дека нема да застане тука, дека ќе заживе и понатака и дека ќе обстојува и ќе биде во делот на високото образование на вистина корисно, бидејќи е стварно специфичен проект во делот на туризмот, бидејќи Република Македонија нели сака да се развие во делот на туризмот и не случајно сме овдека во Охрид, каде што е најразвиен туризмот во нашата земја. Затоа, вие како партнери, без разлика дали ќе одберете Универзитетот Гоце Делчев од Штип или пак друг тип на координатор, да аплицирате во рокот кој што следува, дали во вашата земја или пак во нашата земја. Значи, Националната агенција секогаш од Македонија секогаш стои на располагање и ве посакувам овие денови успешна соработка и се надевам во иднина ќе имаме некој друг тип на соработка. Ви благодарам многу и имате успешен ден. Вам ви благодариме на убавите зборови. Драги гости, благодарение на Erasmus Plus програмата, универзитетите од нашата држава имаат можност да се доближат до универзитетите широм Европа, да споделуваат знаења, искуства и пракса. Трансферот на знаење во ова отворено општество е на висока цена, па отвореноста на институциите за трансфер на технологии и знаење од големо значење за глобализацијата на пазарот на трудот и општата пракса. Универзитетите како колевки на знаењето и мудроста во последно време имаат голема задача пред себе да произведат човечки капацитети кои што се подготвени за гладниот пазар на труд. Оттаму вмрежувањето на универзитетите во стратешки партнерства е од големо значење. Овој Erasmus Plus проект донесе одлична соработка меѓу универзитетите партнери, трајни пријателства и непроценливо искуство и знаење во еден од виталните сектори за развој на економијата во Македонија, тоа е туризмот. Проектот започна соработа во 2016 година, траеше вкупно 30 месеци, а вкупната негова вредност е нешто повеќе од 190.000 евра. Новите генерации на студенти имаат постојано потреба да се надградуваат, особено со употребата на информатичката технологија, па затоа ова партнерство преку заеднички напори ги постави темелите на новите начини на пренос на знаење, притоа заменувајќи ги традиционалните предавања со нови дигитални платформи. Првиот резултат е од областа на гастрономијата и нутриционизмот и е директно применлив во угостителството. Станува збор за калкулатор на нутритивни вредности кој е од помош при создавањето на менијата. Одбрани се вкупно 15 традиционални рецепти од секоја земја партнер и на тој начин е направена промоција и на националната кујна и култура. Втората алатка
е софтвер за хотелско работење во чија изработка учествуваа студенти и професори. Со употребата на оваа алатка ќе се подигне нивото на високото образование, а крајните резултати освен во наставата ќе се користат и во хотелиерството и во развојот на локалниот туризам. Сепак, јас да не должам. Во продолжение го поканувам Васко Златковски, раководител и главен координатор на проектот, да се обрати на присутните. Благодарам, Диана. Почитувани пријатели, драги гости, добро дојдовте уште еднаш во прекрасниот објект на хотелот Силекс во Охрид. Вистина задоволство е да ви имам во ваков убав број и искрено ви благодарам на укажаното внимание со вашето присуство денес. Честопати се поставува прашањето зошто универзитетите би се вклучиле во една постапка, а тоа е развој на дигитални алатки, алатки кои што придонесуваат во нешто кои што може би на прв поглед и не изгледа дека има некоја допирна точка со образованието. Меѓутоа, не е секогаш се така како што се чини. За универзитетите вообичаено се вели дека се една многу инертна институција, која што не генерира или не создава профил на кадри кои што се вработуваат без притоа да има потреба за нивно дополнително образование, без притоа да се има можности да се трошат дополнителни средства на потребите на институциите кои што ги и вработуваат. Следејќи ги тие текови, резултати од едно истражување кој што го имавме веќе пред 4 години, увидовме дека стопанството бара спремна работна сила. Што значи спремна работна сила? Подразбира дека од моментот кога ќе излезат студентите, веќе свршени, завршени дипломци, надвор од ученичките клупи, од клупите на академијата, дека треба да бидат спремни да се вклучат во пазарот на трудот. Е, токму тоа се обидовме да го направиме заедно со нашите партнери, со колегите од Универзитетот професор доктор Асен Златаров од Бургас, Велеучилиштето во Шибеник и од Александрос Технолошкиот институт во Солун. Четири партнери институции ги вложија своите интелектуални потенцијали за да развијат низ од алатки кои што ќе придонесат за натамошно унапредување на процесот на преносот на знаења и технологии. Ќе забележите дека во презентацијата која што ќе следи понатаму ќе представиме и други моменти кои што се значени за овој проект. А тоа е дека зошто се определивме за гастрономијата? Ќе се потсетам само на еден настан во веќе сега далечната 2012 година, кога еден од драгите гости кој што беше присутен на работилница во Скопје, запраша зошто ми нудите виенска шнисла во Скопје, а не ми понудите нешто автохтоно. Ако сакав да јадам виенска шнисла, ќе јаде во Виена, бидејќи беше австриец, а дојдов овдека за да видам што можете вие да понудите. Тажната слика во тоа време беше дека сите наши 90% од нашите угостителски капацитети нудеа така наречено јадење од надворешно потекло. И се определивме да заземеме праве стокму во таа насока. Четирите држави да спроведат така наречено истражување кое што ќе придонесе да се развијат тие области. А зошто е токму тоа така? Светот станува се потворен, а туристите го барат оно што е автохтоно. Зошто е тоа така? Истражувањето на четирите колеги професори од Романскиот универзитет укажува дека 19% од туристите кои што одат надвор од границите на сопствената држава одат исклучиво со намера да ги истражуваат гастрономските специјалитети. Останатите секако ги посетуваат тие манифестации. Долниот слайд укажува дека од сите од вкупниот број на туристи во светот, во светски рамки, високи 80% ги посетуваат гастрономските настани, независно дали се тоа од организиран или од самостојна организација. Понатаму, така наречените гастрономски рути се втори во позначене или по важност за туристите кога се определуваат да посетат некоја држава. Тие два елементи за нас беа оној момент на одлучување да се определиме Erasmus проектот да го насочиме кон токму таа насока. Понатаму, зошто гастрономијата, бидејќи го потикнува локалниот економски развој? Што значи тоа? Гастрономијата или гостителството е стопанска гранка која што не значи само терцијарна дејност, односно висока услуга со додадена вредност. Таа обединува повеќе стопански субјекти.
Преку храната која што е нужно условен од земеделската активност, мора да биде произведена храна. Понатаму некој треба да ја продаде, да ја превземе, да ја спакува и да ја продаде на туристичките капацитети и на крајот тие туристички капацитети, спакувајќи го во еден убав изглед, да ја продадат или да ја дадат на крајниот корисник, а тоа е туристот. И се разбира дека ги представува овој проект, се разбира локалните вредности на следството и на крајот се разбира дека туризмот е еден пазар кој што бележи постојан раст во текот на целокупната година на наследење. Не постои индустрија во светот кој што бележи таков раст како што бележи туризмот. Понатаму, за самиот проект. Финансирање преку Erasmus Plus програмата, благодарение на Националната агенција за европски мобилност и образовни програми. Учесници се Универзитетот Гоце Делчев како водечки партнер и Александрос Технолошкиот институт од Солун, професор доктор Асен Златаров Универзитет од Бургас и Велеучилиштето од Шибени како проектни партнери. Времетрајањето на проектот е 30 месеци, вклучително ова е последниот месец од неговото спроведување и всушност проектот треба да заврши на 2 април 2019 година. Вкупниот буџет на проектот е 190 215 евра. Имаме два очекувани резултата и всушност во овој момент можам слободно да кажам дека тоа се постигнати резултати. Првиот резултат е отворена образовна алатка национално мени. Зошто е така наречена отворена образовна алатка? Најголемиот дел од учебните помагала кои што се може да се најдат на интернет или се заштитени или треба се плати за нив. Согласно принципите на Erasmus програмата, сите алатки кои што се произведени благодарение на финансирањето на овој инструмент, нова програма, мора да бидат од отворен карактер. Тоа значи дека секој може да ги користи без потреба од никаков надомест или купување на лиценца. И втората образовна алатка, тоа е софтвер за управување со сместувачки капацитет. Сега ќе дозволите неколку зборови за секој поотделно од нив, во кратки црти, бидејќи нашите драги професори кои што учествуваат во развојот на овие алатки, ќе говорат малку подетално за нив. Првиот резултат, до првиот резултат дојдовме под спроведено обемно теренско истражување. Уште на самиот почеток на проектот со координаторите на проектот, со координаторите на двата резултата, професорот Ташко Накоташков и Дејан Методиевски, заклучивме една работа која што мора да биде императив, а тоа е дека треба да направиме спој помеѓу професорите, студентите и секторот. Од тука во разработката на сите алатки учествуваат сите субјекти кои што го сочинуваат областта на туризмот, а тоа се стопанските субјекти, независно дали се работи од големи хотелски капацитети или локални ресторани. Тргнахме во истражување за традиционални јадења или стари јадења широм Македонија. Некаде околу 100 автохтони рецепти собравме и од нив професорите од факултет за туризам и бизнес логистика избра 15 кои што се представени на дигиталната платформа. Се разбира, во долниот дел на слайдот ќе го забележите линкот од каде можете слободно да ги погледнете, да ги превземете, да ги употребите, да правите се оно што сакате да направите со нив, доколку имате намера, се разбира да го истражите целокупно тоа богатство кое што нашите професори и студенти го прибраа. Вториот резултат е од сосема друга природа, а тоа е алатка која што на студентите треба да им овозможи подигнување на нивните капацитети. Тоа значи дека веќе од моментот кога ќе го завршат предметот кој што се занимава со оваа дејност, а тоа е хотелско туристичко управување и работење, веќе може слободно да најдат работа во било кој хотелски капацитет кој што применува, а нема кој не применува, информатичка технологија за букирање на соби, издавање на сметки или фактури, се она што значи резервирање на соби, комплетна алатка која што придонесува да се развие целокупната активност. Во разработката на ова алатка учествува сите професори од сите академски потенцијали на четирите партнер институции, заедно со дел од вработените на нашиот оддел за информатичка технологија при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Потрошени се над 120 работни дена и софтверот кој што е разработен и пуштен во потреба може да го најдете на интернет адресата која што е на слайдот. Се разбира, ние стоиме на располагање
За секоја дополнителна информација во поглед на можноста да биде користен, сите алатки за кои што говорев досега се достапни на 5 јазика. Англиски како унифициран јазик и на секој од националните јазици на државите кои што учествува во разработката на овој проект. Од тука и оваа димензија, дел од студентите кои што имаат намера да го користат, да можат да ги усовршат своите познавања, бидејќи ги содржи сите термини и терминолошки определби на сите држави кои што учествуваат во овој проект. И сега, каде можете да не пронајдете? На Facebook, проектот има своја Facebook страна, која што до овој момент има над 18.000 информации доставени до поединци. Се разбира дека беше задоволство да се комуницира со сите наши корисници во овој момент и во овој момент оди во живо пренос на оваа Facebook страна. Исклучително задоволство да кажам дека имаме доста посетители на истата. Исто така, проектот има и своја интернет страница на која се поместени резултатите на проектот, всушност аутпутите за кои што говорев до овој момент. Да застанам овде и да оставам простор на моите драги професори кои што беа всушност носители на целокупниот проект, а јас бев само еден од оние кои што се обидуваше целото овој процес да го модулира. Ви благодарам на вниманието. Ние вам ви благодариме на убавата презентација и се разбира на координацијата на овој проект. Го поканувам професор Нако Ташков, координатор на работната група за националното мене со својата презентација. Благодарам, колешке. Благодарам на сите присутни. Чест ми е посебно да зборувам од името на фелат од гастрономијата, бидејќи јас потекнувам од тој ресор како готваш кога сум почнал. Прашањето е зошто оваа алатка побаравме да ја направиме. Моето искуство, работно искуство, 30 години и некоја во образование и 30 и некоја година во стопанството, секогаш ми даваше тешкоти или потреба да направиме одредени видувања на калоричната вредност на јадењето, па секогаш се служевме со тие таблици кои што ги имаме, ги бараме, ги множиме, и така дури ми обелуваше косата, јас се сетив дека треба да направиме една таква алатка, која што идните генерација ќе ја користат многу полесно, и самиот тренд на исхраната бара секогаш нашите колеги угостители веќе да го регулират самите листи на јадење, самите менита, сите оние понуди кои што ги даваме ние како угостители, да можат да ги регулират со својата калорична вредност, за да едноставно нашите гости и потенцијални корисници на овие услуги ги користат во доменот колку што сакат. Тимот кој што го правевме за истражување на овие јадења во нашата република се состоеше од нашите студенти, од прв циклус, втор циклус студенти и докторанти. Значи имавме во екипата вклучено покрај професори и вклучено студенти од сите вие нива. Целта ни беше што повеќе јадења да истражуваме, тоа суштината беше некаде, колегата Васко кажа 100, јас ќе ви кажам точно 120 бројка, од каде што ги селектиравме повеќето јадења, кои што веќе имат и препознатливи брендови во пошироко знание. Посебна чест и задоволство беше со колегите партнери кои што работевме, искрено и чесно, и каде што ги храната не поврзуваше и не мотивираше се повеќе нешто да ствараме за сите наши земји кои што учествуваме покрај. Посебно благодарна за овој објект хотел Силекс, каде што тука ја правевме ова работилница, каде што со колегите од нашите соседни земји кои што учествува проект, се работеше во едно големо задоволство, како да се знаеме со многу години. Тоа исто не се случуваше и работилници кои што ги работеме и во Грција, и во Бугарија, и во Хрватска. За да не ни биде жал што ќе се делиме од овој проект, ние размислуваме како овој проект да го збогатиме. Да го збогатиме бидејќи го барат самите колеги гостители. Значи, бара да не застанеме, јас имам многу контакти со сите овие наши колеги гостители, каде што и го презентиравме овој калкулатор, и тие барат уште повеќе да го совршуваме. Ние работиме на тој план, сметаме дека и агенцијата ќе не поддржи во тој поглед, бидејќи сепак се работи за здравјето на населението преку таа алатка која што понатаму треба да имаме. Што се однесува конкретно за јадењето, јадењето веќе се применуваат во повеќе листи на јадење, односно во повеќе понуди кои што ги нудиме, и како еден бренд, да ви кажам, за нашата Штипска пастрама или во Лескова се отвори ресторан кој што се името му е Штипска пастрамајлија. Во Америка на големо се продава Штипска пастрамајлија. Значи тие се работи кои што
произлегуват од изворот на, на овој проект и сметаме дека во иднина и повеќето ќе работиме. Јас сепак ќе се заблагодарам на сите колеги учесници, кои што дадовме повеќе од тоа може би што требаше и се надевам дека нема да биде ова последно, туку и понатаму ќе работиме заедно. Благодарам. А сега го поканувам професор Оливер Филиповски, проектен секретар, да ни ја покаже практичната примена на пресметка на енергетска вредност на јадењата. Дами и господа, почитувани представници на Националната агенција, представници на факултетите, на средните угостителски училишта, представници на туристичко-угостителските бизниси. Најпрво во овој дел ќе се запознаеме со вториот дел од првијата активност на проектот, а тоа е калкулаторот за хранливи вредности. Се разбира дека на почетокот нашата помисла или целите кои што ги зацртавме со креирањето на ваквата алатка се однесуваат токму првенствено на студентите. Студентите да имаат определена алатка со која што може да ги креираат своите менија, а кои што ќе бидат насочени на потребите на клиентите. Но не само студентите, туку и сите останати заинтересирани лица да можат на едноставен начин да ги пресметуваат хранливите вредности на храната. Од тука произлегуваат и прашањето дали имаме потреба за нешто вакво. Потребата е пред проектот, мора да кажеме, значи со нашите истражувања, а тоа е дека вакви калкулатори постојат. Значи, не е ова нешто уникатно. Но кога направивме анализа, видовме дека ваквите калкулатори имаат определени аномалии. Ваквите видови на калкулатори на пазарите можеме да ги најдеме во два типа. И тоа како софтверски решенија, како програми, кои што се доста скапи, или пак како интернет решенија, кои што се промовирани од определени големи компании, кои што пред се ги промовираат своите производи. Од тука ја видовме потребата да направиме еден калкулатор кој што ќе биде за секого кој што треба да го користи. Втора работа, може да кажеме дека и живееме во еден период или декада на здравието, на храната, на здравата исхрана, постојано од медиумите сме сме бомбардирани со определени информации како треба да се храниме, како треба здраво да живееме и така натаму. Од тука видовме дека е доста значајно. Исто така и онај дел кој што е проблем на глобално ниво, а тоа е прекумерната тежина на населението. Со тоа што сакаме со овој калкулатор секој кој што е заинтересиран да може на еден едноставен, многу едноставен начин да ги пресмета хранливите вредности кои што може да ги конзумира во текот на денот. За кого е наменет овој калкулатор? Се разбира, тоа е за професорите, за студентите, за учениците и за пошироката јавност. Може да кажеме, може би како една мала аномалија, но во склоп на проектот и со ограничените ресурси, значи намирниците кои што се ставени во самиот калкулатор, се само од намирниците кои што беа офатени со истражувањето, тоа е со јадењата од партнерите, земите партнери, така да тука имаме и можност за проширување на овој калкулатор со дополнителни вредности и така натаму. Се разбира дека и секој корисник или секој заинтересиран може на едноставен начин да се испланира определен оброк во кој што може да ги пресметат хранливите вредности. Сега по-конкретно би навлегол како е изграден, што е составен. Се разбира дека ова е теоретскиот дел, ако не видиме практично како сето тоа изгледа, многу ќе ни дојде некоја абстрактна форма. Затоа и ние сакавме многу едноставен да бира. Првично мора да кажеме дека еве и поздрав до нашите колеги од IT секторот што направи една алатка која што користеа многу едноставни методи, user friendly софтвер во кој што со два клика ќе можеме да добиеме определени резултати. Вклучени се токму намирниците од националните кујни од земите кои што се учесници на проектот.
Со релевантноста на податоците по истражувањето заклучивме дека најрелевантни институции на светско ниво се токму одделот за земјоделие при Соединетите Американски држави и Европската агенција за заштита на храната. Таму и се влеча податоците во однос на хранливите материи на наметниците кои што го поседува самиот калкулатор. И се разбира, значи имаме јазична поддршка на 6 јазици или они што се официјални на проектор, да тоа е англиски, македонски, бугарски, хрватски и грчки јазик. Тука е и страницата, значи линкот со кој што можеме директно да влеземе на калкулаторот. А калкулаторот, значи еве како изгледа. Значи многу едноставна алатка во кое што со два клика ќе може да добиеме определени информации. Се разбира, во овој втор дел на презентацијата ќе земеме еден пример со кое што сакаме да видиме колку е едноставна примената на овој калкулатор и на овој дел се разбира дека ќе бидам пристрасен, а не непристрасен, а тоа е дека ќе земам производ кој што ќе го обработуваме, а тој производ се разбира дека е Штипската пастрмајлија, се разбира, затоа што и доаѓаме, верувам дека сите сте ја конзумирале. Се разбира, ова е сликата како изгледа во онај прв дел од активностите, а тоа се е менијата, во која што е наведена, значи, со слика, со опис, како се подготвува и определени состојки и намирници. Се разбира, тука се намирниците за една порција од 4 за 4 лица, за нас ние по-конкретно ќе земеме за едно лице, како тоа изгледа. Значи, првично, еве го калкулаторот, значи, имаме две полиња, значи, едноставно, значи, тоа е вид на продуктот и количина. Видо на продуктот го бараме едноставно со кликање на едно опаднувачко мени во кое што се наведени производите, значи тоа изгледа вака, и го бараме производот кој што ни е потребен. За нас, значи на почетокот, брашно од пченица, бело, значи кликаме и со тоа го добиваме, го селектираме и во дело на количина пишуваме колку грама ни се потребни. За нашиот случај, значи 200 грама, на копчето плюс, значи кликаме и веднаш ги добиваме вредностите за таа намирница. Значи во делот на информациите ги имаме оние најбитни информации кои што се однесуваат на калоричната, односно енергетската вредност во килоджули, енергетската вредност во килокалории и се разбира основните хранливи вредности, протеини, масти, јаглени хидрати. На крајот е нумеризација, ова е категоризација на намирниците според институциите кои што предходно ги напоменавме. Но се разбира, со само брашно пастрмајлија не се прави, така да имаме и други намирници, на тоа се разбира дека е свинското месо, маста, квасецот, за почеток да кажем. И штипска вода, без штипска вода не би идвало. Тоа би изгледало вака. Значи, со една мала пресметка и може да видиме дека калоричната вредност на пастрмајлијата би била 1873 килокалории. Значи, тука сега малку може би архаично ќе напоменам. Не сум по професија нутриционист, но морав да истражувам во однос на оваа проблематика и заклучив една работа дека пастрмајлијата се вклопува во нутриционистичките потреби. Кои се тие нутриционистички потреби? А тоа е дека во текот на делот треба да имаме една избалансирана прехрана. А тоа е значи дека ручекот да не биде од прилика 30%, 40% ручекот и вечерата 20%. Е сега, ако кажеме дека просечно килокалории за еден просечен маж, се тука малку извинете за жените и мажите, ја ова не сум го измислил, значи, а тоа е дека за мажите е потребно 2800 килокалории, а за жените 2100 килокалории. Одма ќе видиме со 1800 избалансираноста е следна. Доручек не јадеме, а ручек заедно со доручекот конзумираме пастрмајлија.
На тој начин мислам дека избалансирано ќе ги имаме намирниците. А од друга страна, значи ако погледнеме во делот на хранливите материи, со сигурност нутриционистите ќе кажат дека ова е феноменална комбинација. Феноменална комбинација во смисла дека белковини, генерално нивните препораки, значи белковини да бидат од прилика од 15 до 16%, масти од 35 до 37% и јаглени хидрати од 47 до 50%. Што може да видиме со сигурност дека пастрмелијата има една избалансирана нутриционистичка вредност. Кога ќе видиме вака и пастрмајлија, значи нешто, ја мислам дека во целиот овој слайд нешто ни фали, а јас ќе го надополнам и веќе сме при крајот, а дека ни фалите една чаша добро црвено вино со пастрмајлијата. Гледаме дека калоричната вредност доста не е променета, така да можеме да конзумираме, а да не должам, а верувам дека и крајот е на ова презентација, може после една вака вкусна презентација да кажеме, значи, на здравје, cheers, јамас за сите, со тоа што ви благодарам за вниманието фондот на презентација. Ви благодариме за вкусната презентација. Во иднина можете да го надополните калкулаторот со колку кругови околу отиња би можеле да ја согориме ова енергетска вредност на пастрмајлијата. Во продолжение го поканувам професор Дејан Методиевски, раководител на втората работна група за развој на софтвер за управување со сместувачки капацитети, да ни се обрати. Повели. Почитувани гости, почитувани представници на Националната агенција за мобилност, почитувани професори од универзитетите партнери, од средните училишта, угостителско-туристички и представници на туристичкото стопанство. Како дел од последната презентација после колегата Оливер, нема да биде моето обраќање, нема да биде долго, за да можеме што побрзо да конзумираме некои од специалитетите кои што се подготвени денеска. Јас ќе говорам за хотелскиот резервациски систем кој што го направивме преку овој проект. Инаку, пред да влеземе на темата хотелски резервациски систем, само една мала напомена, туризмот е огромен бизнис во светски рамки. Бележи постојан пораст, тоа покрај во светот тој пораст кој што го бележи, го бележиме и во нашата земја, значи се поголем број на туристи. Професорот наако напомена дека гастрономијата е голем дел од туризмот. Јас ќе ја кажам тие податоци, на ниво на Европа 66% од компаниите во туристичката индустрија се поврзани со храна и пијалоци. Значи, голем сегмент од туризмот е всушност гастрономијата, храната, пијалоците. Овие податоци кои што ги имаме пред нас ни говорат на тоа дека 1.323.000.000 туристи 2017 година патувале во меѓународни рамки според Светска туристичка организација. Ова се податоци 2017. Нормално 2018 треба помине малку време за да ги добиеме. Потрошувачката 1.340 милиарди американски долари. Значи страшен бизнис е туризмот, 10% од светското GDP. Кај некои држави повеќе, Хрватска е 20 и мислам дека 8% од GDP-то, но на светско ниво 10%, секој 10-ти вработен човек во светот работи во туризмот. Значи, голем бизнис е, нормално покрај економските бенефити има многу социјални и културни бенефити туризмот во неговиот развој. Туризмот нормално користи информацијски и комуникацијски технологии. Значи, немате компанија скоро во денешно време која што не користи некаков вид на софтвер, кој што нормално и помага при работењето. Точно и такви софтвери развивме и ние преку овој проект, бидејќи тенденцијата на влегувањето на овие технологии во туризмот е огромна, а и туризмот има можност и мог финансиски да ги работи овие програми и да ги користи. Преку овој проект развивме три алатки, две од нив веќе беа презентирани, националното мени и нутритивниот калкулатор.
се година ред да презентираме тој хотелски резервацијски систем или софтвер за хотелски менеджмент кој што го направивме. Како го направивме? Најпрво започнавме со истражување, како теоретско, како на интернет, потоа истражување директно во хотелите во Скопје, Штип и низ земјата, каде што видовме кои софтвери ги користат. На основа на тие софтвери ја направивме подготовката на самата апликација и на самиот хотелски резервацијски систем. Организиравме работилници во сите 4 земји, каде што направивме посебни тимови кои што работеа на развој на овој софтвер. Морам да напоменам дека меѓу двете работилници имавме една работилница во Скопје, каде што ги поканивме средните угостителско-туристички училишта да присуствуваат на таа работилница. Го пилотиравме преку нив софтверот и мора да признаам дека и во средните угостителски училишта се користи овој софтвер, бидејќи е нормално бесплатен, го користат и учениците во нивните програми како што се хотелиерство и информациони системи во туризмот. Направивме едно тестирање на самата апликација, направивме оценка на апликацијата, значи евалуација на самата апликација, направивме истражување помеѓу студентите кои што се корисници на овој софтвер. И овие истражувања ги имаме нормално, знаеме точно кои се позитивните страни на овој софтвер. Софтверот во моментов е актуелен, активен, го користиме при работењето со студентите. Тој е бесплатен, направен е на 5 јазици, значи може да се користи слободно од страна на образовните институции. Можности за иден развој, ова е оставено како точка во самиот софтвер, бидејќи туризмот и угостителството постојано се менуваат. Значи тие не е појава која што сега е туризмот по еден начин и тој ќе функционира така во наредните години. Нормално е потребите на туристите се менуваат, самиот туризам се менува, поради тоа е оставена можност да во иднина направиме дополнување и на доградба на самиот систем. Содржина на системот, веќе напоменав, на 5 јазика е на сите партнери, учесници во проектот, плюс на англиски јазик. Имате профил и најава, каде што секој корисник треба да се креира профил и да се најави на софтверот. Веќе имаме распоред, резервации, соби, гости, администрација за системот и контакт. За системот е направен водич, кој што ве води доколку, пример да кажеме, сега сте средно угостителско училиште од Кратово, каде што немате можност да присуствувате на некој од нашите презентации, имате водич како да се логирате, како работи тој систем, како функционира. Овој водич е и на македонски јазик и на англиски изготвен, го има на нашата официјална веб страна на проектот. Распоредот за резервации на самите соби се содржи во системот, каде што може да се прават резервации на соби, да се гледаат резервациите. Направен е, значи самиот интерфейс на софтверот е направен како најдобрите софтвери, бидејќи ние кога тргнавме, прво тргнавме од најдоброто. Микрос Фиделио, тргнавме од Опера, тргнавме светски системи за хотелски резервации, да кажеме по тој терк да го направиме и самиот систем и тој многу не се разликува од овие системи. Нормално му дадовме наш вид и наш лик со IT центарот на универзитетот со кој што го работевме софтверот. Листите на резервации се тука, каде што може да ги прегледаме какви резервации. Знаеме, резервирањето и резервациите се најголемиот дел од хотелското работење. Значи, голем обем од работата на рецепцијата поминува преку резервациите. Листата на соби, каде што имаме детален опис на собите, може да го менуваме, може да креираме, што значи тоа, може во моментов да се креираме еден хотел по наш избор, со 15, со 20 соби, со 200, како сакаме, значи софтверот е отворен, имаме можност да го правиме тоа, да го направиме според нашите потреби, да кажеме. Листа на гости, каде што секој гостин се најавува, како што и функционира тоа, може да прегледуваме кој гости доаѓале, да вадиме статистики, тоа и подоцна ќе го објаснам. Тоа е овој дел административна страна, каде што има посебна страна, каде се водат, да кажеме, сите партнер туристички агенции, преку кои се носат туристи во одредениот хотел со кој што соработува. Имаме можност за да вадиме статистика, колку гости ноќевале, колку потрошиле. Таа статистика уредно се вади и се експортира во Excel или во PDF по избор ваш, значи може да штиклирате,
и точно гледаме за да може да менаджираме и да планираме за хотелот. Ни се важни овие податоци да може дури и тие цени да ги планираме, бидејќи планирањето и изработувањето на цените и политиката на цените е многу важна во хотелиерството. Значи имаме список со туристички агенции, имаме можност да видиме некои блокирани или оштетени соби, доколку имаме такво оштетување или некоја соба треба да се реновира, тоа може да се стави во самиот систем да се постави. Имаме листа на дополнителни активности кои што влегуваат во самиот хотел, кои што гостите може да ги користат, не знам, спа, масажа, фитнес центар, спортски капацитети доколку има хотелот, значи даден еден список на сите овие дополнителни услуги кои што на крај на гостинот му се ставаат во фактурата и вадиме една фактура, експортираме, сакаме во Excel, сакаме во PDF како алатки по избор. Значи буквално функционално цела една статистика како што функционира секој нормален хотелски систем во било кој хотел, па еве и тука во хотелот Силекс. Така имаме можност, значи една добра алатка за студентите. Добро е што таа е направена покрај тоа да се користи на лаптоп, се користи и преку мобилен, значи user friendly е како што напомена колегата Оливер. Така да и преку ние со студентите во голем дел работиме и преку компјутери на факултетот, но работиме и преку мобилните, значи директно се студентите вежбаат и ги прават овие резервации. Многу е важен овој систем затоа што следните генерации кои ќе завршат еве средното угостителско училиште и факултетите за туризам, тие кои ќе работат во секторот хотелиерство или во ресторанскиот сектор или во туризмот, тие ќе работат на вакви системи. Познавајќи како да работат во овој систем, тие нема да имаат проблем да работат во било кој хотел на системот на рецепција. Значи нормално, мали модификации, еден систем по-различно изгледа друг, но основата на системите е таа. Така да, тоа е она кое што изработивме, тоа е она кое што јас можам да ви го презентирам. Ви благодарам на вниманието. И вам ви благодариме, професоре. А сега, драги гости, отворам дискусија по приложеното. Ве молам доколку имате било каков осврт, прашање, повелете. Покрај вакви прецизни презентации од нашите колеги, се ви е јасно. Да заклучиме дека дополнителна вредност на овој проект е што наместо конкурентниот однос помеѓу соседните земји, се става акцент на регионален пристап, трајно вмрежување на високообразовните институции, отворена широка можност за понатамошна соработка. Вториот дел од овој проект е веќе во завршна фаза, ќе биде аплициран деновиве со голема надеж дека истиот ќе биде прифатен и ќе бидат добиени нови алатки за едукација. Ни останува за крај да му честитаме на универзитетот и да посакаме уште многу вакви успешни проекти кои што се дел од стратегијата за развој на нашата високообразовна институција.